За 100 дена ги завршивме старите и започнавме нови проекти за Карбинци, рече градоначалникот Насев при денешното обраќање до јавност. Наследивме три проекти кои беа во завршна фаза, тоа е реконструкција на главната улица во село Таринци, реконструкција на културниот дом во село Таринци и отворен пазар со придружни содржини во село Карбинци. Значи, овие проекти беа во завршна фаза. Вкупната вредност некаде околу 15 милиона 990 илјади, меѓутоа од страна на надзорот беа најдени неколку недостатоци, со што изведувачите добија дополнителен рок за отклонување на овие недостатоци. Во соработка со Бирото за недоволно развиени подрачја, за овие 100 дена Карбинци има изготвено проектна документација за подобрување за условите за живот во селата од Подплачковичкиот регион. Дополнително извршивме ревизија на постоечката документација за прочистителна станица или фабрика за вода, кој што имаше во самата документација една застарена техника, технологија на прочистување на вода. Сега воведовме нова технологија, тоа е со ултрафилтрација, се со единствена цел водите кои што во изминатиот систем се градеа преку хидросистемот Злетовица да може да ги прифати и општина Карбинци и тие води да ги користиме. Обезбедени се и дел од средствата за изградба на фабрика за пречистување на вода, со што ќе се создадат услови за прифаќање на водата од хидросистемот Злетовица. Вкупната инвестиција е околу 1 800 000 евра. Тоа е со доводни цевководи до постоечките резервари од 17 километри, меѓутоа уште еден дел од средствата фалат, така да мислам со ова би било на повидок трајно решавање во следниот долгорочен период граѓаните на општина Карбинци да добијат здрава и квалитетна вода. Од проектите кои што се со помала вредност, но подеднакво важни за граѓаните, Насев ги издвои чистење на бетонските одводни канали, зимско одржување на околу 20 километри патишта, санација на патот до Јонузлија, а заменети се и околу 30% од уличните светилки.